Да, значи имаме, имаме нешто што го нарекуваме Ехо Патува. После секој издание на фестивалот идеме во десетина градови во Македонија. Бројката варира, не се секогаш однапред фиксирани, идеме секаде каде што има интерес од локалната заедница и каде што ние можеме како организација да го возможиме тоа да се случи. Сега син ми ја дотерува. Да. Игроворци се, имате нешто игроворско или само така инсталација? Имаме како внуките ми се игроворци. И плюс и ми е фамилиарно сме тама, кај сам девојче. Не сме имале нека прилика да одиме по воја, иначе порано во село имало, беше убавиња, свадби, па корзо тамо на школото, па тука. Беше многу убаво.